15! Јас кај бучна појадок не бе. Јас не сум учен така да појадувам. Многу народ, сите ќе гледат што јадиш. Баш кај што дават таму, маргаринче, путерче, во она, мармалатче. Ако ти касниш бурек, убаво да те виде Господ. Башка, не сум зина ден, се по странство, по странство, ја не знам. И на младите му се чудам, што толку мерак, бе, да се бега од тука, да се оди у странство. Сите сакат да бидат или џерманци, или французи, или американци. Не може да ги разберем. Тоа туку јас не сум задоволен од условијата, ја не сум задоволен од тоа, не сум задоволен од тоа. Ајде, возот, како вика тоа, како вика, одлив на мозоци ли? Џо, Бог знае колку мозок има, тие сите се удуват. Натка. Човек треба да се адаптира на средината и треба да биде задоволен таму кај што е и тоа што го работи. Треба да знае да се снајде и да се адаптира и тука, онда ако егзистира и да функционира и да се онадуе, што се вика. Еве, да ме земе, мене за пример. Што сега јас, ако сум тука, треба да бидам незадоволен ли, што? Јас стркот на времето ка не носел, ме носел мене и уште еден заедно. Ама јас побабачко и стркот носел, носел, ама му дошло тешко. И мене, јас сум бил планирал, тоа со сигурност проверено е, сум бил планиран у Италија да ме испушти. Ама пошто не можел да додржи, мене ме испуштил тука. И сега што јас треба да плачам тука, за пичнал ли јас да се го бапнам за тоа што тука ме испуштил стркот, а не у Италија? И што ми фали, ево убаво си живеам и тука. Сега, не ме е толку за мене, малку ми е жик за тие другиот сомнеж што бил у ваквото, у торбујто. Сигурно, мало, сега сигурно се маче таму негде у Италија. Што да правиме, каков късмет имал? К15!